Заврши сезоната 2024-2025 во Втората фудбалска лига, со тоа што екипата на Македонија Ѓорче Петров е шампион и го подигна шампионскиот пехар, те на тој начин се врати експресно во Првата фудбалска лига. Арсеми заврши на второто место и обезбеди историско учество во фудбалската елита на Македонија. Тимот од Чегарне за прв пат ќе игра во Првата фудбалска лига. Башкими заврши на третото место, откако тимот од Куманово во Штип славеше над Брегалница, а трето место значи и бараш за Прва лига. А тој бараш ќе се игра со Беса, која пак ќе се бори за опстанок во Првата фудбалска лига. Брегалница од Штип сезоната ја заврши на четвртата позиција. Детонит Плочковица од Радовиш заврши на петото место со 44 бодови, а пак Охрид на шестото место со 42 бодови, колку што има и Саса, која е седма. На осмото место заврши Струмичка Беласица, Скопје девети, Кожув 10-ти. Екипата на Новаци заврши на 11-тото место со 35 бодови на своето конто. Победа е 12-та со 33 бодови, а пак Вардар Неготино 13-ти. Екипата на Осогово заврши на 14-тото место, односно тимот од Кочани е во бараш зоната за опстанок. Борец и Вардарски во зоната за директно испаѓање, со тоа овие две екипи се нови третолигаши.